Град Скопје ги известува граѓаните дека јавниот повик за сувенции за чистење оџаци е продолжен до 31 декември. Како што соопштија од Град Скопје, чистењето на оџакот треба да е извршено од стручно лице вработено во регистрирана фирма за оџачарство. Согласно последните информации од објавувањето на јавниот повик во Скопје се исчистени 492 оџаци, што е значително зголемување во споредба со претходната година кога беа исчистени 274 оџаци. Градот ги повикува сите правни и физички лица да се пријават на повикот за доделување на сувенции за чистење оџаци, независно од периодот кога е оџакот исчистен, во текот на оваа календарска година со валидна документација. Јавниот повик за сувенции за чистење оџаци е дел од мерките кои градот Скопје ги презема со цел намалување на аерозагадувањето и подобрување на животната средина.